Природата на Баба планина сѐ уште не е дарежлива со снег, иако владата пред пет дена го запали зеленото светло за жичарниците, по препорака на Здравствената комисија, љубителите на белите спортови не можат да се посветат на својата омилена рекреација. Екипата на Алфа денеска го посети ски центарот Нижополе, каде што нашиот објектив долови помала група на рекреативци кои со нетрпение го чекаат снегот. Еве, денес рекреативно малце да украднеме од пелистерскиот воздух и од сонцето, малце со фамилијата, да ги прошетаме дечината. Иначе да, нормално снегот кај да е, еве го, стига. Така да му препорачувам на битолчани во што поголем број да се раздвижат рекреативно, да ги наполнат батериите. Избегнуваме гужва, ама ќе си доаѓаме малце на рекреација. Се надеваме на снег. Па ќе видиме. Сите сакаме снег, барем за малиот. Стрежевци, иако доскоро не знаеа дали жичарите ќе работат, сепак навреме ги завршија подготовките. Ски центарот Нижеполе навреме ја започна подготовката за престојната зимска сезона, така да во изминатиот период извршивме сервис на двата ски лифтови, сменавме подвижна сајла, исто така и сменавме еден дел од електромашинската опрема. Бидејќи ги имаме сите предуслови за добра скијачка сезона, очекуваме да ги почитуваме сите протоколи и очекуваме да му подготвиме на граѓаните добар пречек и да имаме добра сезона во 2020, 2021. Дали и колку ќе се почитуваат здравствените протоколи во ски центрите е сосема неизвестно, меѓутоа влюбениците на белите спортови нестрпливо го очекуваат снегот, додека големите европски играчи со белиот бизнис сѐ уште се во тешки дебати дали позитивните одлуки во интерес на туризмот ќе отворат нови кластери или не, особено за божиќните празници, кога ќе има милиони посетители. Додека во Европа се кршат копјата дали треба да работат ски центрите, Германците и Французите не сакаат, Австрија и Швајцарија веќе ги отворија ски терените, а во нашиот регион во еден хор сите рекоа да, од Словенија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Србија, Бугарија, па и Македонија. Сепак, кај нас тука останува прашањето на снегот. Кога природата ќе биде дарежлива? Екипата на Алфа денеска беше во Нижополе, меѓутоа самиот објектив на камерата кажува дека нема ни грам снег.